Македонските медиуми, продукциски куќи и филмската индустрија остануваат без пристап до европски пари, затоа што владата не ги почитува законите кои самата ги предлага. Програмата на Европската унија, наречена Креативна Европа, со буџет од 2,5 милиони евра, е недостапна за Македонија. Поранешната директорка на Агенција за филм Мими Ѓорговска вели дека причината е неодговорноста на Министерствата за информатичко општество и за култура. А всушност е уште еден пример на непочитување на законските регулативи, што е пракса на оваа влада. Алармантен е моментот, значи, би кажала, што оваа влада не само што не ги почитува сопствените законски решенија, туку во континуитет нема сеопфатна хармонизација ниту со меѓународни договори, ниту со европските директиви на кои што сме се обврзале. Таа додава дека нема да имаме пристап ниту до подпрограмата Медија, поради неусогласеност на законите. Вели дека владата знаела за роковите на кои се обврзала, но сепак не ги испочитувала, иако надлежните министерства имале време од неколку години за тоа да го направат. Беа запознаени дека имаат временска рамка за усогласување, но сепак они не пристапија сериозно кон своите обврски. И токму заради тоа сега доаѓаме до оваа ситуација, каде што нашето законодавство не е навремено усогласено со европските регулативи, со европските директиви и сето тоа нормално е опасност за понатамошно функционирање на една многу значајна програма како што е подпрограмата Медија на Креативна Европа. Инаку од земјите во регионот, во програмата Креативна Европа учествуваат и Албанија, Косово, Босна и Херцеговина, Србија и Црна Гора. Поради непочитување на законите, тужби до Министерството за информатичко општество најавија од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Оттаму велат дека со години владата, односно Министерството за информатичко општество, не им ги исплаќа законски утврдените средства, дека со месеци укажувале на тоа, но попусто. Тужба подготвува и јавниот сервис Македонска радио телевизија, бидејќи средствата што им биле скратени се многу повисоки и од оние на агенцијата.